50-та деца од Штип и Карбинци на 13-ти овој месец ќе заминат на одмор преку проектот за бесплатен одмор за деца од семејства во социјален ризик. До сега се имаат пријавено над 80 деца, пошто ќе биде формирана и втора група која од Штип ќе замине на бесплатно летување. За разлика од лани, оваа година интересот е многу поголем, а право на користење имаат деца родени од 2001 до 2006 година. Првата група се 50 дечиња кои што го исполнуваат условот и ќе летуваат од 13 до 19 јули во одморилиштето Мајски цветови во Струга. А втората тура очекуваме наknано од министерството да добиеме кога ќе биде пратена и до кога ќе престојува. Повеќе категории од социјален ризик може да се пријавуваат за користење на бесплатен одмор. Се што треба корисниците да направат е да поднесат барање до меѓуопштинскиот центар за социјална работа во Штип. Некои категории кои што беа вклучени во бесплатното летување и кои што можеа да аплицираат се корисници на социјална парична помош, корисници на постојана парична помош, посебен додаток, овдека морам да напоменам дека не е ограничено во однос на годините, можеа да бидат вклучени деца до 26 годишна возраст, потоа корисници на родителски додаток, корисници на детски додаток, како и децата кои што се без родители и родителска грижа ставени под старателство. До сега околу 12.000 дечиња од земјава од семејства во социјален ризик и приматели на посебна помош ја имаа можноста да замена на летување или земување. Оваа мерка е започната во 2012 година и веќе четврта година поред околу 2000 дечиња годишно ги користат поволностите на оваа мерка за бесплатен одмор, за што се издвоени над 8 милиони денари, додека на зимување заминуваат 1000 дечиња од земјава. Од Штип оваа зима на бесплатно зимување заминаа околу 40 на деца.